Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ организира крводарителска акција по повод 17 јуни, денот кога е формирана партијата. Крводарителската акција ќе се одржи во понеделник во периодот од 10 до 16 часот во фоајето на Велешкиот театар. Од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ ги повикаа сите хумани граѓани да бидат дел од крводарителската акција и да се придружат во намерата да се спаси живот. Со гордост можеме да кажеме дека организирањето на крводарителски акции во текот на целата година за ВМРО-ДПМНЕ Општински комитет Велес стана традиција. За оваа година ова е веќе втора акција по ред. На изминатите акции се собираа голем број крвни единици, како најуспешна крводарителска акција би издвоиле онаа на која се собраа 169 крвни единици. Се надевам дека велешани уште еднаш ќе ја покажат својата хуманост и ќе дадат свој несебичен придонес за реализирање на уште една успешна крводарителска акција за собирање на крв за сите оние на кои што таа им е најпотребна. Со ова, велат од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, членовите на партијата продолжуваат да ја негуваат традицијата на организирање крводарителски акции. Со тоа, велат, сите граѓани кои ќе даруваат крв изразуваат највисок степен на солидарност кон сите оние на кои драгоцената течност им е неопходна.